По направените анализи и испитувања, во и надвор од државата се констатираше дека водата од хидросистемот Злетовица е со одличен квалитет, со што може да ја пијат и граѓаните во Штип. По приклучувањето на штипските домакинства на овој хидросистем настана дефект на главната водоводна линија, со што водата не беше дозволена за пиење туку само за техничка употреба. По два дена откако се покажа дека е добра за пиење, првиот човек на градот под Исарот Иван Јорданов и директорот на јавното предпријатие Исар Трајче Здравков први се напија од оваа вода. Денеска по една недела ги прашавме граѓаните во Штип што мислат за квалитетот на водата од хидросистемот Злетовица. Но и дали анализите треба да бидат јавно истакнати. Аз имам ставено филтер, си купи филтер 400 евра и си пијам филтрирана вода. А пред тоа беше окрш, значи гледаше со голо око дека е гадна. Обовезно треба да бидат јавно објавени. И не надевам се да ќе бидат позитивни за граѓаните, ќе биде чиста вода. И по тебе викате ќе било квалитетно. Ми не знаемо те документи донесува од Белград до воно. А ја го првита работи на филтер станица. Белградска е тоа проекто, доаѓаш од Белград. Мислам дека е безбедно за пиење. Зошто? Па ја не осеќам никакви промени кај мене, така да свигме се водата кој претоше беше, така да. Да, сметам дека е ова. Оти? Е, пошо до мене си свигат. Не, пара е вод за брак. По мене мислам дека не е квалитетно. Крајно. Тоа ви кажувам, еве, јас ви кажувам. До 35 милиона евра. А се потрошили 7 евра. Кажам, ќе ти биде јасен. Сега е момент кога вода се... Покажуваме дека уште поголем е сега сомнежност за квалитетот на водата, а ние, како здруженија, што го покренавме ова, имаме и можност некои од анализите да ги видиме што се правени предходно. Односно, квалитетот на водата ќе представува, ова мора да го кажеме, како топилницата во Велес во понатомишниот период. Па затоа опоменуваме повторно анализите од Кнежево, односно хидросистема Злетовица, за квалитетот на водата, јавно да бидат истакнати, а не да се користат за домашна употреба. Директорот Здравков во неколку наврати истакна дека резултатите за квалитетот на водата се одлични и дека секој кој сака да ги види анализите може да се обрати во јавното предпријатие ИСАР.